професор доктор Вело Марковски, кој што е специјалист инфектолог и со кого ќе ја третираме темата третман на ковид-19. Професоре, бидејќи реков, денеска ќе утврдиме и ќе докажеме научни факти потврдени, дали после пет неполни месеци од прогласувањето на пандемијата и појавувањето на коронавирусот, веќе се знаат некои факти кои што се неоспорни и веќе утврдени како такви и се влезени во протоколите, можеби и за лекување, но и како епидемиолошки податоци? Парадоксално, за толку долг период ние не успеавме да дојдеме до никакви клинички нови сознанија. Значи, тие се тие сознанија кои ги опишаа првин колегите од Кина. Имаше малку забуна во описите и информациите кои доаѓаа од Италија. Меѓутоа, сега веќе од Соединетите Американски Држави процентите, бројките се совпаѓаат со тие од Кина. Значи, ние некаде околу 5 милиона веќе имаме во светот позитивни, иако тука имаме некои парадокси, се водат како заразени, и тоа не се заразени, тоа се позитивни, и тоа додатно прави некаков хаос или забуна во науката. И имаме околу 300.000 умрени, што од аспект на некоја болест или на влијание статистичко на смртноста во светот е занемарливо, никакво. Значи, сите тие проценки дека ќе имаме, не знам, 30 милиони умрени и така натаму, паѓаат во вода. Овие, од оваа 300.000 смртност, веројатно барем половината се, нели, од други причини умреле со ковид, можеби повеќе, а не од ковид. Така да имаме една состојба со која имаме болест или пандемија прогласено, која има минимални влијанија на смртноста на човекот воопшто, бидејќи ако земеме дека дневно веројатно околу 200, 300.000 луѓе умираат во светот, занемарливи се овие бројки. Од други болести, нели, не од било која причина, нели? Да. И воопшто нема да има влијание, сигурен сум тоа, кога ќе се прават статистички анализи, нели, во овие месеци, во споредба со минатите години или со идните, воопшто нема влијание од една страна, од друга страна се блокира целиот свет. Значи, од една состојба која буквално не е толку опасна, дојде до една состојба да бидеме исплашени и да се преземат мерки такви како што се презема, да се затвори светот, да имаме огромни последици по економијата во светот, да имаме огромни последици по здравјето од други болести, нели, и од други состојби за овој период. И останува, значи, во тие големи, големи серии, веќе излегоа американците со, да речеме, обработени 5000 пациенти и така натаму, веќе трудови кои мора да им се верува и понатаму се потврдува. Значи, немаме, во сите тие, немаме јасни знаци дури на инфекција, а не на вакви некои коронавирус. Една третина од тие пациенти имале само температура. Значи, што е општ симптом, нели, може да биде Неописливо е да се врзува само за да има пневмонија, а да нема температура, нели? Да. Понатаму крвните анализи, бројот на леукоцити, бројот на лимфоцити, цитокините, инфламаторните елементи, ЦРП, прокалцитонин, сите се горе-доле во граница на нормалата, што цело време укажува дека ние имаме еден страв со короната, меѓутоа паралелно ни се случува некоја друга состојба или некоја друга болест или воопшто некоја друга состојба од која имаме зголемен број на акутен респираторен дистрес синдром. И тоа е тоа што ние треба да го анализираме, меѓутоа во оваја паника и во овој хаос останува науката маргинализирана, бидејќи премногу се форсираат разно-разни, нели, информации од многу луѓе кои не се во медицината, или луѓе кои се во медицината, ама не се во таа област. Еве, конкретно, нели, и Трамп е најзначајниот лекар во светот, бидејќи тој такви информации во јавноста презентираше, а не научниците, како паралела на ова што го зборувате. Па, видите се, ако веќе имаме храброст да спомнуваме, нели, такви Не, ова го земав како, нели, најекспонирана светска личност, политичар кој што зборува за медицина, а не е медицинар. Сигурно му е потврдено, значи, медицината во Америка е на највисоко ниво. И ние од таму учиме, сигурно му е потврдено со релевантни податоци. Да. Не зборувам за тоа што го презентира, начинот како тоа се презентира, како се публикува во јавноста, бидејќи друго е ако научник или лице клиничар ја презентира таа вест, наспроти него како политичар, го земав како пример. Се, значи да, добро, јас реков, ако имам право да коментирам такви големи личности, јас би рекол дека во целата оваа пандемија најсветла личност за мене е баш претседателот Трамп, бидејќи навистина Е, сега тука има, се бори против оваја состојба. Е, сега тука има многу, многу лажни вести. И за него, и за Светска здравствена, и многу, многу вести доаѓаат, кои, на пример, контрадикторности, да, се содруваат. Лажни вести на кои не можеш да им веруваш. Значи, дури, еве, последната ја читав изјава на директорот на СЗО за Европа, кој вика дека ќе има втор пик, повирулентен на зима. И сега логиката кажува дека тоа не е можно да го предвиди, дека е веројатно лажна вест, дека тој не го кажал тоа. Сега, значи, треба да го проверуваш сега, да губиш време, да го најдеш во живо дали го кажал и така натаму. Да. Значи, од сета таа состојба моментална, рековме, веќе има над 5 милиони случаи, веќе се кристализира дека тој процент, да, има позитивни, тие се многу повеќе позитивните на PCR технологија, која не е најадекватна. Има луѓе со симптоми на коронавирус. Претпоставувам дека воопшто овој PCR, дали воопшто ги фаќа, дали се вкрстени реакции со останатите корона, алфа коронавируси, и дека има една состојба каде што, да, некаде две третини или 70, 80% од луѓето поминуваат многу лесно и тоа продолжува и понатаму. Така беше во почетокот и останува парадокс на луѓе кои прават масивни, билатерални, се водат како вирусни пневмонии и оздравуваат без проблем. Тоа е голем парадокс. Значи, такви масивни пневмонии, при тоа нема зголемени лимфни жлезди, при тоа на обдукција, значи, имаме од Италија серии, од Соединетите Американски држави серии на 50, на 60, значи, тоа се големи серии на многу луѓе кои се направени обдукција во Германија исто така, каде што всушност многу малце елементи на инфламација има. Значи, не е причината коронавирусот за смрт на овие луѓе. Дури зачудува, значи, се работи во сите, се опишани задебелени хиалини мембрани, зголемени алвеоли, тежината на белите дробови на обдукција е дупло потешка, дури повеќе од 100% е потешка од нормалната тежина, што значи од некоја причина белите дробови се исполнуваат со течност, задебелени алвеоли, хиалини мембрани и тоа е причината на смрт. Значи, нема лимфни жлезди, ги нема, многу, многу елементи на инфекција нема. И тоа е тој тренд што останува понатаму да во клиничката слика да доминира. А, реков, во епидемиолошката веќе имаме јасни податоци дека се работи за, дури и да е, нели, излегува во меѓувреме, прашавте што е ново, излегува многу релевантни научници дека се работи за, на некој начин, вештачки вирус, меѓутоа е небитно. Значи, небитно е. Веќе постои вирусот, да. Вирусот е тука, меѓутоа целата оваа состојба не е, реално е далеку од некоја бројка која постигна на заболени или на умрени за да се парализира целиот свет. Да, и тука би ве прашал со таа парализа, бидејќи за неполн месец многу држави, најголем број од државите ги затворија границите, а спротивно на тоа, сепак пандемијата се ширеше. Како тоа ќе го објасни научната фела? Како вие го коментирате? Значи, и мене ми е исто несфатливо како од Кина Италија беше следното жариште, бидејќи географски се илјадници километри оддалечени. Па, добро, тоа и може да се објасни некако, нели, некој патувал и така натаму. Меѓутоа, тоа да во исто време, на сите точки на планетата ни се појави ваква една инфекција респираторна, до сега не е опишано. Не е опишано да во летни месеци, нели, каде, како што беше во јужната хемисфера, Да, Австралија, на пример. Австралија, Нов Зеланд, Јужна Америка и така натаму, да има проширување на ваква една инфекција. Сега тоа може да има, по мене, може да има повеќе, може да има две причини. Едната причина, научно, мислам дека е многу издржана, дека се работи за PCR технологија која фаќа, нели, секвенци на коронавируси и веројатно тоа е тој нормалниот процент што го знаеме за сите коронавируси, пред се за алфа коронавируси, дека од 5 до 30 до 35% имаме серо, овај, позитивност, односно присутност на овој вирус меѓу популацијата и веројатно оваа PCR технологија го фаќа тој алфа коронавирус. Тоа е и затоа насекаде во светот го има, а луѓето кои таму исто се разболуваат и умираат, веројатно умираат од акутен респираторен дистрес синдром, за кој може да има многу повеќе причини. Значи, не е само коронавирусот. Вирусот. Да. Тоа е најиздржано научно објаснување, другите би биле шпекулации од типот на вештачко пренесување на вирусот и А и мозокот, еве, почесто е она како орган што исто така е атакуван, барем како информација тоа го имам прочитано, Не, дека го зафаќа и мозокот, еве, како еден од органите. Значи, во сите досега научно пишани трудови, тоа се голем број, зборуваме за трудови кои се објавени во Lancet, во British Medical Journal и така натаму, значи во престижни списанија, нигде не е опишана енцефалопатија. Значи, воспаление на мозокот. Да, може би тоа е фейк нјус. Не е воспаление, туку страдање, патија на мозокот, која е многу честа појава кога имаме грип или кога имаме такви други акутни респираторни инфекции, каде што имаме жесток цитокински одговор и таја, нели, цитокински јак одговор знае да оштети хематоенцефална бариера и таму да влезат креатинин, билирубин, уреа и така натаму, нормални состојки во крвта и да направат енцефалопатија. Во овој случај скоро да не е опишан случај на енцефалопатија, што уште повеќе ја потврдува тезата дека тука немаме жестока борба, дека имаме веројатно корона инфекција која оди како што оди, нели, со благи симптоми, организмот не ја чувствува како сериозна закана, не се лачат големи количини на цитокини и поради тоа немаме зафаќање на мозокот. Е, сега што се случува во белите дробови, останува нејасно и треба да се анализира која е таа состојба која доведува до една вакво полнење на белите дробови со течност, еден голем отпор во белите дробови, да мора на респиратори тие што се, да се оди со голем притисок и така натаму, и сето тоа е при добие грип. Интересно е, кај овој COVID-19, најризична група се луѓето со хипертензија. И веројатно тука зголемен крвен притисок. Да, голем крвен притисок, што воопшто досега не било како ризик фактор за смртност кај грип или кај други горно респираторни инфекции, што исто така упатува на тие рецептори и така натаму, нели, на вирусот, на терапијата со АЦ инхибитори и така натаму. Значи, во сите студии, во смртноста или најголем ризик е до 50% е високиот крвен притисок. Што се однесува за вакцината? Значи, вакцината е многу нереално да очекуваме дека сега ќе измислиме, ќе најдеме вакцина и со тоа ќе ја прекинеме оваа пандемија. Како волшебно стапче некое, да, може би. Значи, има сложена процедура за првин за производство на или пронаоѓање или процедура кои се чекори кои отприлика треба да траат најмалку 2 години за да кажеме дека имаме некоја успешна вакцина. Е, сега ако некој извади вакцина, а му требале 2 години, а ја спремал 2 години, тоа е веќе друго прашање. Понатаму, како веќе ќе имаме таква вакцина, таа треба да се истестира, па да се види помала група, па да се види дали ќе има некои несакани ефекти, бидејќи ние имаме пример со вакцината за респираторен синцицијален вирус. Испадна дека во патогенезата на тој вирус, всушност е алергиска реакција и со вакцинирањево ние имавме влошување на состојбата. Значи, можни се и такви некои реакции, да. Реакции или варијанти. И додека сето ова, нели, ако чекаме вакцина, ќе поминат 2 или 3 години, а до тогаш сигурно овој вирус ќе мутира. Ќе мутира на полошо или на подобро. Лите за крај на разговорот во однос на оваа ситуација и животот со COVID-19 и коронавирусот, но претходно само коментар во однос, еве, ми споменавте Русија, Турција, државите кои што исто така имаат драматични показатели, како тие се справуваат и колку тоа би влијаело на текот на оваа пандемија? Па, многу добар пример дадовте. Значи, движењето, Шведска веќе многу пати е зборувано, они веќе застанаа на таа бројка на смртност, постигнаа некој врв. Движењето, нели, на, веќе имаме во Соединетите Американски држави над милион и пол со некаде, нели, 3-4% смртност. Значи, смртноста која направи паника во Италија, во Шпанија е нереална. Нереална. Веројатно беа прикажувани луѓе кои умреле од други причини и се става или имале примарно заболување, да. Сега се спомна, нели, мали држави, богати држави, вакви, меѓутоа сега гледате, Русија има, мислам дека беше негде околу 300.000, веќе таа е голема бројка. И они имаат помалку од 1% смртност. Што значи дека нивниот здравствен систем е одличен, ги селектира, ова што го зборевме. Селектира која е бактериска, која е вирусна, селектира ковид од други состојби, од малигни заболувања и така натаму. И изненадува со одличен одговор и Турција. Они имаат некаде околу 150.000, веројатно по 2000 на милион жители, значи имаат некаде повеќе од 100% од нас, меѓутоа со смртноста се некаде околу 2, 2,5% и воопшто не доаѓаат информации дека има таму паника и дека Да.